Kavadar si je njegovo rodno mesto. Tuka su drugarčinjata. Dimkata bezgrižno rasteše i se zanesuvaše do zaboravovanja vo detskite igri. Во Ваташе и Кавадарци започнува да ја пишува својата борбена биографија. Ваташени се гордеја со него, со неговиот бескомпромисен, револуционерен живот. Загине во борбата со бугарски војници на 10. јуни 1943 година, така како што го помине и целиот до тогашен 27-годишен живот. Тешко ранет, до последен свој куршум пукаше на бугарските војници, а последниот беше неков, за него, да не падне жив во рацете на непријателот. Нашето раскажување за борбениот пат на Димката Ангелов Габерот го започнавме крај неговата родна куќа, разурната од бугарските фашисти, со разговор со татко му Ташо и мајка му Ленка. Димката вошто чести години, бидејќи куќата не беше до школото, во школото се губеше до тога дури деста да излезат во школото. И ние го питаме, Димка, каде одиш? Во школа одам. Тебе не ти приемаат сега. После неколку време питат учителите, зошто го праќате никој, не го питаме него. Но он само оде, го приеа од 6 години како ученик во Ташкото школа. Буено што тога како дете он, во сето тоа време беше одличен. Кога отиде во Прилеп да уче, од тамо кога се врата летно време, тие два месеца, два и пол месеца, три месеци, он дома не се вртеше се, некои книги учеше, кои не му беа работа. Јас му викам, вие книги не се учите школски, таа е моја работа. И така он сето тоа време го претвореше горе во Шајриот во Ташки. После тоа отиде во Неготин Крајна, од Неготин Крајна пак кога се врати, пак почна с тие книги още посилно да уче. И после, откако се врати таму, го преместија во Белград, во Белград учеше две години, се врати дома. Буен, во 35-та година сврши учителска школа, работа не му додава. Немаше место до 36-та година, он беше без работа. После му додава работа 37-та година во Дабништа. Но во тоа време имаше 36-та година еден министер дојде Цветковик, држеше говор у Кавадарци, он тоги излезе пред Цветковик да говоре. И после тоа говорењето него го зеа одма поинако и почнаа да го следат. Но пак му дадоа работа во Райдне. Райдне учител беше неколку време. После се врати од Райдне и остана дома. 43-та година која дојдоа бугарските војници да ти кажат дека Димка да загина. Што ти рекоа тие? Тие ми рекоа, толку чордачка имаме. Кога прегоа они сефтен, ја одам нагоре и они ми викат, каде, каде? Пили си ме давко от мајката? Јас, врати се. И ќе се враќа. И му рекоа на сите на дворот. Ви влезете сите укнапре и пушти се и завезете. И неа ние ќе се судим. И викам, судите ме, вика. Знаеш ли, че син ти отиде, че вакар, че во те памет. И русо коса има, че каквото. Е, добро, викам, ако. До тој пат е така, викам. Ништо, викам, може кога взел пушката, или ќе отепа, или ќе го отепа. До тој пат е, те коса ми рече. Види рече, ние рече, шо и викаме нези, а он рече, шо рите продава. И после? И после му вика, хршите, капите, черемитка да не остане од нејната куќа. Аз ќе не се пари, школото знаеш тука беше. Не се пари, пушите сите за тоа време, рече, отворите. Хајде, рече, како и дуна за изпадна, рече, како ќе рече, ќе пари за куќата, школото ќе се пари. А вија на ми тоа, че ресто беше, че ќе го горите. Да се растури, рече, нека се растури. Само бао дај каа стадија. Не ја знае? Не, не ја знае. На Джоша беше куќата и на Митода куќата беше, да не му се растуре, вика наша куќа, да ако е она, кабатуја да ме Ташо, Митода не е кабатуја, и Джоша не е кабатуја, Лена е кабатуја. И вече, тоа соа, сите, ајде, тоги куќи ќе испуштија, да побежуват надвор, а лишто да оливуват, па шо е здраво, па бугарите па да го крадат.
Јас не може да се укривам, крија од мене сите. Кога Боре дојде, на двете недели, он ми кажа. Наташка. Наташка дојде. Темно беше вака зора, јас од нивата си дојду. Ох, и он вака дојде, биде ме. Немаше лами, немаше ништо. Темно беше тук вака. Ал поре врат, па јас е Дејавиќе вау да беше. Он со каскета вака, добре вечер, мајко. Ја му викам, ух, Боре, ти ли си чели? Јас сум мајко. Зошто вечеро дојди, му викам. Чуму та мрие, ти идиш. Ами така, мајко, да те видам, вика. Шо ќе ме видиш, брсинко? Чуму та мрие, викам. Кручечки, та си ми бил, викам. Така, мајко, че нешто да ти кажа. Шо убавина ќе ми кажеш, Боре, викам. А ја да слушам жените брмбат, викам. Вие паднал, вие паднал. На джуната дето не беше още паднал, викам. Та не бри. Съчуча глас, викам. От нас ще има паднато. Кой е? Поно ми вика дето. Ами войно не знам, вика. Комесарот е, е паднат. Ами кой ви е комесар? Аз отека знам, фико. Кой ти ми каже? Ами он ми вика. Ами не знам, войно. Мило, че да каже. Че утре ти да ми. Утре дето, знаеш го, па прави се. И Боре вика, майко вика, право да ти кажам. Не е само наш Димка. Много има паднати, ми вика. Ами Димката наша паднати, много има. И аз пана да плачам, но вика, майко, не му плача. И венче ми изгубиш, и аз я зад на уста, синко. Я зад. Тук он вика, оди майко, изпадне, вие кузин го мине, викам. Зад не се устата, оди види, за нима човече. Я зад, че бити ми го джунта и бажо, да наредам, шо ме рекоа. Ми извърша работи. И аз синко се затнал се за гора за ата, и стана с втори и аз е такова. Видам да видам дали има човече. Нема никой Боре. Дай майка напред изпаде. Не, че седи тук, ако нема никой, аз изпадям и нищо друго. Негов съвременник и соборец го осветлува повеќе ликот на Габерот како револуционер. Тој разкажува дека Габерот уште во своите најрани години му пристапува на прогресивното движење на младинците во учителските школи во Белград, Негодин Крајина, а потоа и кон првите напори на дел од малата, но напредно ориентирана младина и интелигенција во Кавадарци да се организира комунистичко движење во Тиквешијата. Страшо Пинџур, Тошо Велков и други организатори на партијата во Кавадарци го вклучуваат Габерот во работата на еден актив и неговата самопрегурна и доследна работа го препорачува за прием во партијата во почетокот на 1941 година. Од тогаш, Габерот е исклучиво ангажиран со организирање оружјен отпор против окупаторот. Собира оружје, растура летоци и партијски материјали. Инструктор обучува членовите партизани за ракување со оружје. Член е на местниот комитет на партијата во Кавадарци. Комесар на воениот комитет за подготовки на оружјаното востание во Тиквешијата. Комесар на третата оперативна зона на Народно-ослободителната војска и комесар на одредот Добри Даскалов. Почетокот на 1943 година беше време на последни трескави подготовки за излегување на партизаните од Тиквешијата, Гевгелиско и Титовелешко. Димката Ангелов Габерот е во постојано движење од село во село, од место во место, за да ги провери луѓето што ќе соработуваат со одредот, да им ги издаде последните упатства и да ги утврди базите на престојот на партизанскиот одред. Конечно, на 12 април 1943 година го видов Димката Ангелов Габерот најрадосен кога на Вишешница се построја младичите од Неготино и Кавадарци и за прв пат му одговорија на борбениот поздрав смрт на фашизмот со слобода на народот. Тиквешијата
Вивна во оружјем пламен. Одредот незадржливо јуреше од акција во акција. Пламна архивите на окупаторските канцеларији во Ресава, во Гарниково, во Бојанчиште и други села. Разоружани се на границата две караули. Во Праведник, Габерот ги свикува селаните да му судат на шумарот предавник. На митингот во Шешково и Драдња, партизаните се пречекани со овации. Говорот на Димка Тангелов Габерот го поздравија со извици дека се заедно со борците сите од селата. По овој митинг, партизаните се упатија кон селото Галишта. Теренот е скоро непреодлив. Длабоки бездни и карпести ридишта треба да се преминат. Борците скоро и немаа здив, зашто од рано утро се во движење. Габерот, комесарот на одредот, наоѓаше сили во тој напор да биде час на челото, час на крајот на колоната на веќе уморните борци. И умееше да поттикне, да влее сили да се истрае до крај. Во Галиште, одредот се одмораше еден ден. Но борците не го видоа Димкат Ангелов Габерот да оди од куќа в куќа и да разговара со нив. Доцна вечерта, криејќи и совладувајќи некоја внатрешна болка, се поздрави со одредот, дочека да измени последниот борец покрај него, се сврте и се упати кон една од селските куќи. Потоа дознавме дека добил силен напад на степото црево и останал во селото да се лекува заедно со Ило Виларов, командир на чета во одредот, и Пано Мударов, пушкомитралезец во одредот. Тоа беше нашето последно видување со Димката Ангелов Габерот. Набргу потоа, бугарите организираа голема офанзива да го уништат одредот. Водени се неколку борби со нив и одредот пак се врати на Вишешница. 40.000 бугарски војници и полицајци ја опкорија оваа неголема планина. Насекаде поставија заседи, а главнината го стегаше обрачот. Одредот беше без комесарот. Габерот слушна за тоа дека борците се вратија на Вишешница и, иако болен, побрза да се најде со нив. За овие моменти ќе ни раскажува натаму во емисијата Јован Гогов Планински, соборец на Габерот. Таа работа беше така. Ние тргнаме од Шешково, од Вишешница, извршиме акција во Праведник, Шешково и Драдна. Тоа беше на Спасов ден. Во Драдна имаше бугарски полицејци, едно 3-4 души, и некој Бајиван, така наречен агент бугарски. Тие и фасивме само и ликвидиравме. После заминавме во правец на Галишта. Каде одиме во Галишта, веќе беше ноќе, тоги се стемни, и се направи план да се да замине одред од Добре Даскалов према Прилеп за Фариш и Прилепски Дрен. При тргнувањето Габерот доби напад на слепо црево. Откај излеговме од селото на едно 15 минути дојде еден селјак и му кажа на другарот Минчев дека Габерот нарачал да се вратам јазе. Габерот Минчев мене ме повика и ми кажа: ти, друже Планински, треба да се вратиш. Габерот те вика. Само твоето установање ќе биде за да го чуваш Габерот. И во Вишешница на одреденото место да дојдете. Јас се вратив назад пред Габерот и со еден старец, Чеко Јошо, и во Стојан, го занесиме Габерот во една пещера. Во пещерата лежаме 3 дена. Се преместивме вамо на едно попогодно место, Рич. Другарите ви ќе беа здрави сите и Габерот. Кад донеси Стојан леп, Габерот му вика: Стојане, уште утре ќе мораш да дојдеш да донесеш леп, али ќе донесеш поголема количина леп. Оти ние ќе заминеме веќе од тука. Утрето Стојан дојде со маската, донесе леп и се врати. И онда ние наставиме дискусија со другарот Габерот дека по кој пат ќе одме за Вишешница. Он предлага да се оде по рекса Црна. Јас со тоа не се слагаше, му викше да заминеме овај послепата патека која води за Вишешница. Тој мене не ме послуша, ни го ми нареда оди да го вратиш Стојан со се маска да дојде. Јас ојдов, го викна Стојан, го најде береше дрва и му викам: Стојане, ќе дојдеш кај Габерот со се маска. Дојди Стојан и така пак стана расправија. Габерот ме вика: ти си бил многу плашлив човек. Шо сега комплицираш, вам или намо, јас наредувам да се оде по река Црна и ај тргај. Јас на тоа замакна и тргнам, викам, одиме.
Во желбата да стаса што побргу до одредот, Габерот не можеше да се огледа опасноста што планински му е пред очи. Колоната всушност трна на свој последен пат. Од пештерата, која тргнавме се симнаме, на ваа нивата, тоги беше нивата со Дена Мороска. И онда копаа една жена и двојца мажија. Јас приметив дека мажите сакат да ни кажат нешто и затоа му реко на другарот Габер, друже Габере, дај да ја питаме луѓево дали имат приметено нешто бугари тука да има. Арно му он на тоа одговори, ајде врви доста со бугареве. И јас предужи дали да одам. Кога дојдовме на овоа место, на оваа сента, затоа што јас тука најго очекуваше злото ќе биде. Кога дојдовме на среде, јас самиот помисли, стварно еве испадна на дум, овај, на зборот на Габерт, стварно нема бугари. Другарите, Пано Мудрот и Ловиларот и Стојан од Галишта беа на мртво убити, а другарот Габет ранет и почна и он да пука. По-касно, боречи се нија, јас чув глас од него ми вика, друже Планински, боре се и води сметка од себе, затоа суш сам се виче. И тоги го изваде пишот и се уби. Пишот му беше веќе готов. Ка погледна јас, се уби човек. И онда јас остана сам и предужи и дали битката со бугарите до... дека се сврши крајот на сцената и онда по крај сцена се истутна горе и така куртулиса. Како што раскажуваат очевиците селани од Галиште и Клиново, бугарските окупатори жестоко се однесоа спрема мртвите партизани. Две недели лежеа тука под карпата загинатите Димката Ангелов Габерот, комесарот на одредот, командирот Ило Вилоров и пушкомитралезецот Пано Мударов и водачот Стојан од Галишта. Две недели орлите и волците ги раскинуваат телата на мртвите партизани, а потоа селаните скришум ноќе ги прибраа телата на загинатите и ги закопаа некаде во планината, за да не ги пронедат бугарите. Болно одекна веста за смртта на Димката Ангелов Габерот среде борците на одредот Добри Даскалов. Го немаше повеќе бодриот комесар, бојниот карактер што влеваше верба, што го подигаше моралот во најтешките моменти, што ги водеше неуморно од борба во борба. Тивко, со тага во гласовите се раскажуваше за неговата решителност, за неговата неспремност да признае половичност во работата, што го чинеше плах, но справедлив. Тој остана во сеќавањето на борците како лик што умееше да се приближи на многу помлади од него, и она што го бараше од потикнувањето, кај нив беше храброст, доследност,
а кукавичлокот му беше мръска работа. Останаа сеќавањата за димката Ангелов Габерот, но останаа и неговите особини. Комесарот загина, а борбата продолжи со ненамалена жестина до конечната победа, до остварувањето на идеите негови, до конечната слобода на нашиот народ.